Ние, земјоделците, сме честит и вреден народ, кој ја градел и придонесувал за оваа држава. Ние од дневна политика и политиканство не се разбираме, ама знаеме да процениме кога е загрозена нашата татковина Македонија. Ние, земјоделците, нема да молчиме и мирно да гледаме како по сценарио ни се разнебитува државата. Тоа нема да им дозволиме да им помине. Ние, земјоделците, и Македонци, и Албанци, и Турци, и Роми, и Срби, и Власи, и Бошњаци, и сите останати, сакаме да живееме во заедничка Македонија, која нема чекор по чекор некој да ни ја менува додека не ја растури. Трудот и посветената работа е тоа кое е најважно за нас земјоделците и ние сакаме да гледаме политичките елити во Македонија тоа да го прават, а не да го двојат народот, да го раскоруваат, да прифаќаат туѓи агенди и разноразни платформи кои нема да ѝ донесат добро на Македонија и на овој трудолюбив народ. Повикуваме на разум во овие клучни моменти кои може да ја донесат Македонија во несакан правец, од кој нема назад. Порачуваме, тука сме и ќе останеме да ја штитиме заедничка Македонија со сите обележја на унитарна, суверена и самостојна држава. Секоја идеја за нејзино редефинирање, порачуваме, нема да ви помине. Значи, слушајте, политичари, да живее Македонија. Ние сме за Македонија и Македонија сакаме да си остане во овие граници и ништо повеќе.